Добар ден и од мене, почитувани гледачи, ново издание Аргумент Плюс, вечерва интервју разговор со универзитетскиот професор, еден од поранешните гувернери на Народната банка, Љубе Трпески. Добро вечер, добар ден. Добар ден, добро вечер. Благодарам на поканата. Се гледаме за прв пат во оваа календарска година, професоре. Прва вест денеска беше практично говорот на американскиот председател Доналд Трамп. Слушнавме. Не спиев за да го гледам. Да. Некои од оценките беа дека ова практично бил најдолгометражниот говор на еден председател, прв политички говор даден нели по инаугурација во Конгрес. Мислам 1 час и 40 минути бил говорот. Беше говорот. Имаше и внатрешно политички, надворешно политички нели поенти и економски. Многу повеќе внатрешно политички. Да. И добро се испорачаа повторно ние дадени теми на инаугурацијата, Гренланд, Панамскиот, па дури и Марс нели со знамето на САД. Сакаме да ве прашам, веќе онаа трговска, како да ја наречам, тарифна царинска војна веќе е стартувана. Тој пред овој говор веќе нели даде одлука, ја соопшти одлуката за раст на царините. Интересно беше дека за прв пат, мислам вчера во политичкиот говор, тој вели дека сепак овие случувања ќе имаат, како рече, мало или незначително поместување за економијата. Во една крупна слика, да се воведат царини, например за Кина 10% па 10%, значи да двојно да се зголемат, да се дуплираат, триплираат тие царини, воопшто не е мала работа. Отвори ли Трамп, еве прво да дефинираме некоја царинска и тарифна војна со светот? Па ако дозволите, ја тоа ќе го илустрирам со еден македонски пример во односите со Европската Унија и Америка. Во времето кога јас бев во владата, подпредседател на владата 96 година, во рамките на аранжманите со ММФ и Светска банка беше предвидено да и тие излобираа кај Европската Унија да даде 30 милиони евра подарок, не кредит, него подарок за затворање на платниот биланс на нашата земја. И тој никако да пристигне. После неколку ургенции дојде еден висок представник од Европската комисија, по потекло французин, и ние со колегата Таке Фити, тогаш беше министр за финансии, го примивне, и на прашањето што е причината за одложувањето, он ни одговори дали може вашите соработници да ја напуштат салава, само ние тројца да останеме. И од кога излегоа соработниците, тој вика, јас ќе ви одговорам со прашање. Како вие очекувате Европска Унија да ви дава подарок од 30 милиони, а вие купувате еден брод пченица од САД? Во тоа време бродот беше усидрен во Солун и грците не дозволуваа да се истовари, бидејќи било подсомневање дека е озрачен на пченицата и треба на секој тон да се прави анализа, тоа треба 3-4 месеци да се растовари. Ние мислиме дека Грција тоа не го прави, меѓутоа тоа го правеше Европска Унија. Значи тогаш, како тајно, неотворено, а сега е отворена таа, ништо веќе не се крие и е почната една немилосрдна, да речам, надпревара, ајде да не ја наречам војна, во поглед кој, како ќе се смести сега во оваа нова геостратешка игра. Америка е принудена ова да го направи. Зашто? Прво има трговски дефицит со сите големи нејзини партнери, со Мексико, со Канада, со Германија, со Кина. Има плюс и буџетски дефицит, висок со години, се сеќаваме секоја година на работ се помеѓу демократите и републиканци да погледнат донесувањето на буџетот, и 1/3 од финансирањето на дефицитот на буџетот доаѓа од странство. Најголем дел од Јапонија и од Кина. Кина веќе почнува да го намалува. Секоја година помалку има купено обврзници, а повеќе продадено амерички обврзници. Зашто? Затоа што се обидува
да не држи големи резерви во долари, од причини што претходната администрација америчка го употреби доларот како воено средство, како што викаат, преку санкции, и се плашат да не им ги замрзнат и средствата како што направија на голем број на латинско-амерички земји и на Русија. Сега, професоре, вака внимателно ве слушам, ја вака, велите, САД беше приморан за да дојде до стеснување на тој трговски дефицит. И буџетскиот дефицит. И буџетскиот, но дали ова е единствениот инструмент? Ај вака практично да замислиме што ќе значи тоа, ако се стави царина на некоја стока, услуга, увоз со 25%. Што ќе значи тоа за тој што треба да извезе на американскиот пазар и за тој што треба да увезе во случајов Америка? Тие 25% сепак некој на крајот ќе има реакција. Ќе треба да ги плати. Так, да. И тоа веројатно ќе предизвика и други ценовни и инфлаторни поместувања внатре во самата американска економија за просечниот американец. Еве, прво тука да тргнеме. Малку е поинаква сликата од синочешниот говор, ако се следеше внимателно, тие стартуваат од 2 април. Значи, дава простор од 1 до 2 април и вика, тие се реципрочни мерки. Значи, ако Канада има на некои производи 25%, тогаш не мора за истите производи, него за соодветен износ Америка воведува на канадски производи, што ги увезува 25%. Ако тие ги укинат, рече Трамп, и ние ќе ги укинеме. Значи, тоа му создава можност за преговори, бидејќи се плаши досега америчката позиција во светот се држеше пред се на доларот како меѓународна резервна валута. Тоа почна со формирањето на БРИКС да се намалува, дедоларизација во светот настанува и он сака да го задржи. И затоа веднаш кога беше избран за премиер, прва посета му беше од индискиот премиер. Но дали со ваквите политики ќе ја задржи таа стабилност на нивната национална валута, за која што мислам дека и ние сме врзани, така, за американскиот долар. Добро, ние сме за долар. И за доларот, така? За еврото. За еврото, ама нели имаме одреден сегмент и ние се врзуваме и за доларот. Значи, како ќе успее, значи, со вакви политики, кога веќе е објавена, вие спомнавте само Канада, но можеби толку размената не е побеам сега, не ја знам Америка, Канада, но зборуваме за Европска унија, е, мислам, најголемиот трговски партнер на САД. И обратно, значи, каде што имаме суштински големи износи во трговијата и во трговската размена. Да, кај Европската унија ќе оди поединечно по земји, не како целина Европска унија, и тука е, да речем, трн во око Германија, бидејќи имаат проблем, висок дефицит во трговската размена со Германија, и тоа сака да го регулира со Германија, и тоа ќе има последици не само по германската и америчката економија, него и посредно и по нашата економија, бидејќи па ние сме многу врзани со германската економија. Поготово ќе страда автомобилската индустрија во Германија, ако се разгори да речем, битка, што е затоа што околу 20-25% од нашиот извоз иде во Европската унија, иде од ново формираните фабрики во зоните што прават делови за автомобилската индустрија пред се на Германија. Да. Така да ќе има посредно и по нас влијание. Ке доеме и до тоа малку, сакам ќе го локализираме за кај нас. Останува повторно на ниво на американската економија. Важна е Америка, ги диктира економските, финансиските трендови на меѓународни пазари и така натаму, но не остана овие потези премолчени од земјите на кои што на некој начин или Трамп им објави трговска војна, например, мислам од Мексико беше од каде, века веднаш утре ќе ви ја секнеме електричната енергија. Кина денес или од Канада беше електричната енергија од Канада ќе ви ја секнеме. Кина денеска малку изјавава од Пекинг, вели, ако сакате трговска, тарифна или која било друг вид на војна,
подготвени сме, ќе ја добиете на сад. И сега се надевам дека ова е сепак некоја реторика, нели, на големите, за да демонстрираат некоја сила пред светот. Се надевам дека ќе остане само на ова, но сето она што го испорача Трамп како ветување, дека ќе го покаже, ќе демонстрира како сила, како економски мускули, не му останува премолчено од светската сцена. Да, тоа се завземање на позиции пред почнување на преговори. Ќе има тешки преговори со секоја земја во поглед на... Али главната цел му е да го намали трговскиот дефицит. Дали ќе успее, професор? Тоа мене ми е прашањето. Со вакви радикални потези, ете, меѓу другото и со потезите дека затвара представништва на американски фирми, сака капиталот да се врати во Америка. По друга страна, мислам дека тоа со вас го разговаравме во една прилика, од друга страна најавува депортација на мигранти кои им се значаен дел од работната ефтина работна сила во Америка. Ако ги вратат фабриките, американскиот капитал, па кој ќе им работи во тие фабрики? Никако се чини, ова се мега супер вака планови, ама кога ќе навлеземе суштински, имаат контрадикција, бараат долго време системски решенија за спроведување. Видите, америчката економија сепак е голема и може да истрпи одредени удари. Најповеќе погодено ќе биде земјоделството. Он сака повторна индустриализација на Америка. И го најави веќе тоа како концепт. А тоа е сите фабрики што ги преселија во Кина, он бара сега да се вратат во Америка. Прашувате за работна сила, он не ги враќа работниците, добрите работници, он криминалците ги брка од Америка што се легално влезени. И ќе увезува пред се од Јужна Америка работници, али по легален пат за потребите од индустријата, што се. Добро, но бе веќе различна нарација, бидејќи се чувствува некој ретерирање во првиот негов говор на дента на инаугурацијата, тој најави дека ќе го укине, мислам дека и одлука имаше за државјанство на деца родени во Америка, дека ќе се укине. Да, али синоќа пак најави купување па на државјанство. Да, за 5 милиони долари. Така да... Не знам дали можеме се уште да препознаеме некоја конзистентна, некоја таргетирана политика во себо ова, или може би се опипува пулсот за да какви позиции да завземе, може би подобри, но неминовно, рековте, рефлексија ке има, Европа се мобилизира, не само поради оној безбедносен момент со Украина, Русија, туку и поради овие трговски промени на економската, на глобалната сцена. И во поглед со Русија, негова стратешка цел е сега да го постигне мирот, да престане војната и потоа да ги одмрзне по мене. Можда не сум право да ги одмрзне односите, санкциите, да ги укине према Русија. Зашто тоа го прави? За да ја оттргне Русија од прегратките на Кина и после да почне големата битка економска, да речем, ајде да се надеваме само економска, со Кина за превладство во светската економија. И затоа сите овие преговори што се водат сега, само еден дел е за Украина. Најголемиот дел е за разрешување на... Да, тоа се битки на големите. Еден аналитичар, ваш колега, поранешен министер за финансии, сега пред некој ден во студио, вака вели, најдобро е кога големите слонови, нели, ја водат таа битка. Ние како земја мала, навистина мала, зборуваме територијално и секако, малку да стоиме на страна, да бидеме наблюдувач пред да демонстрираме за вземање на некоја страна. Опозит на тоа, ние гледаме дека владата води проактивна политика. Премиерот беше 4-5 пати, 3 пати во Вашингтон, Унгарија, пред Унгарија Истанбул. Водиме политика, демонстрираме со нашите потези во Обединети нации како гласаме. Унгарија веќе е наш стратешки партнер, освен Америка, од таму земавме кредит. Препознавате ли позиционирање на политичката и на економската политика на државата? Дали можеме да кажеме каде сме сега и како пливаме во оваа приказна? САД е наш стратешки партнер, единствена земја што имаме. Мислам дека и со Турција имаме таква спогодба за стратешко партнерство и добро е што
има такви зачестени посети што го примаат премиерот и останатите членови на владата во новата администрација. Добро е што имаме наши македонци, американци македонци што се блиско до обкружувањето администрацијата на Трамп. Мене малку ме плаши ова со Унгарија. Мислам, Унгарија стварно се покажа како вистински пријател, меѓутоа нејзината специфична тежина во Европската Унија е мала за да може да ни помогне во овие проблеми што ги имаме со Европската Унија. Една Хрватска, една Бугарија ја има Германија позади себе пред зачленувањето. Романија имаше Франција. Ние немаме таков калибар кој што ќе се завземе за нас. Унгарија и колку да се завзема не може да ни помогне, мора да се бара и друг партнер ако сакаме побргу, а треба што побргу да ги почнеме преговорите, затоа што ние сме дисциплинирани само ако преговараме со некој за да исполнуваме услови. Историјата 30 годишна ни покажува кога имавме аранжмани со ММФ, водевне дисциплинирана економска политика која што даваше резултати. Да, тие аранжмани се сеќавам и јас, навистина беа во моменти ригидни, ама и такви се, за да може нели нешто да се испорача. Добро е што ние, Унгарија, фактички и де факто и де јуре си е легитимна земја членка на Европската Унија и ние од неја се земавме на најлегитимен начин 1 милиарда евра, иако таа пракса нели не се препорачува влада со влада. Тајванското искуство, мислам, ако го вратиме наназад, тоа го кажа и Народната банка и други меѓународни финансиски институции. Но прашањето мое е дали во потрага да најдеме поголема поддршка од САД, Унгарија, ние малку го губиме тлото со останатите земји кои можат да бидат одлучувачки и стратешки во нашето лобирање. Еве и за спорот со Бугарија, за нашите евроинтеграции, па за ЕУ фондовите и така натаму. Ова не случајно прашувам, бидејќи дел од европските амбасадори, професори дека има забелешка на начинот на кој ние се поставивме како држава во однос на европските политики за Украина. Кога се гласаа резолуциите и нескриено тие изјави се јавно дадени на амбасадорите, мислам на Европската Унија и на уште некој амбасадор, францускиот амбасадор реагираше отворено дека малку нашите потези не се очекувани и не се во склад со она што ние декларативно го велиме дека сме на линија со безбедносната политика на Европската Унија како Унија збору. Па добро, како што рековте, Унгарија е членка на Европската Унија, за жал ево самена заедно со Словачка во поделни политики, сите другите се на друга страна и како што Европа, како што кажав примерно, ни замераше за увозот на пченица од Америка, така и веројатно овие поголеми земји од Европската Унија ќе ни замерат зашто се врзуваме толку многу со една земја, али што да правиш ако другите ветувале нешто и не го исполниле после тоа. Да, професор, ама во иста ситуација сега доаѓаме, ние постојано велиме, нели, представници на власта, наши луѓе блиски се до администрацијата, блиски до администрацијата на Трамп. Да. Веројатно ќе дојде момент кога ќе треба да видиме нешто испорачано и од таму. А често вело дека оваа политика на Трамп, како ја вика, трансакциона, значи за да добиеш нешто, треба да имаш и ресурс, нешто заедно и да дадеш, мора интерес да си пронајде свој и Америка во ова парче земја. Веројатно ќе дојде моментот кога ќе бараме нешто да се испорача и од тие ги велиме блиски супер релации што ги имаме. Историјата, ако се посматра, Соединетите американски држави секогаш имале поддршка за Македонија и од тогаш кога не сме биле држава. Само да подсетиме, и Трамп беше, мислам, на власт со првиот мандат со Преспанскиот договор. Трамп беше. Да. Малку да се подсетиме малку наназад за гледачите да освежиме меморијата дека сепак председателот Трамп во неговиот мандат се спроведе Преспанскиот референдумот овде кај нас и се дојде до промена на уставното име.
Извинете, малку заборавив да кажам за овие внатрешни што ги прави со Илон Маск. Ја би сакал некој во Македонија да се најде таков. Сега владата има 58-60, колку има мнозинство сама во МРО може да направи. Сега е моментот да се направи рез со администрацијата, како што прави Трамп и Илон Маск во Америка. Да се сведе на оптимално ниво администрацијата и добро да биде платена. Да, ама како? Тоа треба преку системски решенија, политичка желба да се има, односно не, политичка храброст. Зато викам, камо некој да се најде сега, а има услови владата, бидејќи нема тесно мнозинство да реши. Да, напротив, се анкетите покажуваат апсолутно мнозинство ќе до апсолутна власт и со освојување на локалните избори. За Илон Маск, сакам да ве прашам, нели е малку лицемерно, например, тој е сепак тајкун, како да го кажеме, ултра милиардер, веќе не се знае неговото богатство колку вреди, склучува тендери со администрација. Прво треба да кажеме дека е генije. Во својата област е генije и прави поголеми успеси отколку државната институција што се вика НАСА. Он прави сам поголеми успеси. Ама добро, ако ве прашам кои се тие успеси во овие 44 дена, мислам дека се мандат. Јас верувам дека за 44 дена не може нешто значајно да се испорача. Но што испорача Илон Маск? Па ова што се откри тешки милиарди што се расфрлани низ цел свет од даночните обврзници на САД. Само тоа колку значајно што се скратува, колку значајно ќе го подобри, ќе се подобри ситуацијата во буџетот и колку ќе направи поефикасна администрацијата. Да, принципиелно да, сите ние се бориме за злоупотреби на народни, на државни пари и веројатно и американското општество сака правда за тоа. Во моментов нели тоа се тврдења, се уште немаме таму судски разрешници, дај Боже да ги видиме, да се потврдат, но зборувам од аспект на човек кој што располага со големо лично богатство, да пресудува за една јавна администрација и тој потек потоа ќе придонесе нели за сиромаштија во тие семејства, можеби така ќе остави луѓе без работа. Зборувам за самиот тој концепт. Можеби е многу лесно да си храбар ако одиме по таа концепција дека не треба да се отпуштаат вишок на работници затоа што ќе останат. Не треба да, не реков дека не треба, реков дали тоа може. Не, јас само прашав дали зависи кој го прави професоре, дали нема лицемерие во ова, тоа само прашувам. Добро, друг систем е во Америка, председателски систем, председателот одредува кој и он му верува на Макс дека може ефикасно да ја заврши таа работа и гледате влезе во сите институции и ефикасно ги разрешува проблеми. Па имаше информации дека како беше Пентагон, НАСА има забрана да му даваат информации. Да. Ма мене најповеќе што ме загрижува, имаше информации дека недостасува и злато во резервите кај што ги држат. А тоа замисле како удар ќе биде врз доларот, ако таа се... Да, ама видете, ова се све чувствителни информации за кои што веројатно не е начин X платформата да се соопштат, од кои зависат, нели, не само трендовите во Америка, светските трендови. Ајде ќе видиме што ќе донесе, некои велат ќе биде интересно, прекраток е периодот, таму се големи тајкуни, ултрамилиардери, како сите тие суети, како ќе менаџираат, како ќе функционираат. Па поголемиот дел се собра околу Маск. Да. Иако беа на страната на демократите за време на изборите, после тоа се престроија. Ке видиме, прекратко 44-45 дена до денеска од официјалниот старт. Ај малку за дома со инфлацијава. Што ни се случува, професор? ММФ го разгледав тој прелиминарен извештај по мисијата. Велат во Македонија во јануари или февруарската инфлација 4,8%, вика нешто што не се очекуваше и што е едно на највисоките нивоа, не знам, во споредба со некоја базична инфлација, во смисла се смири и сега повторно се разгори, тоа во услови, например, кога имавме новогодишна потрошувачка кошница, постојани некои мерки на терен, замрзнати цени, маржи, засилени контроли, постојано тоа го збориме секој ден, и ние имаме ваква инфлација. Што се случува дома?
Се уште ќе се избориме, тоа е увозна инфлација? Вака, има повеќе причини. Ако во извештајот на ММФ, он вика дека монетарната политика е on track, значи е во колосек. Да, и сите мерки што се превземени се во ред. Народна банка е најповеќе одговорна за инфлацијата. Тоа е нејзина главна цел, да одржува ниско ниво на инфлацијата. Меѓутоа, многу може и сама Народна банка да стигне. Меѓутоа, тоа е со тешки последици по економијата и затоа е потребно во координација со фискалната политика. Фискалната политика треба да се консолидира. Она од година во година достигнаме плафонот од 60%, исто и во поглед на буџетскиот дефицит, и никако не можеме да се вратиме. А зашто е тоа така? Ево, ако ги гледате сега соопштенијата што опозиционата партија, главната опозициона партија СДС ги дава, испоредете ги во истиот период од минатата година што тогашната опозициона партија ги даваше соопштенијата ВМРО, апсолутно идентични. Тоа се популистички, кога си во опозиција удира и со популистички барања мерки, меѓутоа тоа дава и како резултат инфлација, бидејќи се зголемуваат инфлационите очекувања, тоа е ММФ го апострира. Али има точно, и бидејќи ние огромен број на производи за жал ги увезуваме, кои што ја сочинуваат и кошничката, и има, бидејќи и во Европа има инфлација. Така да ние ја делиме и таа судбина, меѓутоа и со наши мерки придонесуваме. Има ли ефект од ова владава сега еве замрзнати мерки, замрзнати марши, повторно се на сила? Јас мислам дека со економски мерки треба, а не со административни мерки. Административните мерки може да дадат на краток рок некој резултат, а на долг рок штета да предизвика. А ние веќе вака пливаме во оваа приказна колку 2-3 години сме со никакви мерки. Апсолутно, и други са со такви мерки и мора со зголемување на конкуренција, зголемување на понуда од една страна и од друга страна контролирање на потрошувачката, побарувачката да се смирува инфлацијата. Изборна година и оваја, интересно ќе биде да се види како ќе функционира, значи ние сега ќе историме многу пари, 250 милиони евра кај општините, 250 милиони евра од унгарскиот кредит за компанииве преку банките. Сега мислам кога е во марте ново линеарно зголемување пензииве, што ги чекате, треба да добиете по нови 2500 денари. ММФ вели запрете веќе со тоа. Например, зголемувањето е линеарно. Тоа е многу поголем товар за буџетот отколку ако се одеше процентуално. И па министерката вели разликата е незначителна. Не. Така вели министерката. И образложението беше од министерството дека таа разлика тој корпус може да чини некои 5 или 6 или 7 милиони евра плюс, за да сите пензионери бидат... Па добро, и 6-7 милиони, ако рекла, не се малку. Да. Меѓутоа, тоа е исто една популистичка мерка. Да. Ете, мерка која што е забележана во извештајот, повторно во тој прелиминарен на ММФ, и тие велат од септември да се вратите на методологија, ама мислам само за пресметка врз основа на инфлација, но не и на раст на плати за пензиите. Моабетот мој беше дека се ова што го набројав како суми е истурање на пари, така? Добро, пред изборија. И сега како зборуваме, например, за контролирана фискална дисциплина? Овие 250 милиони што одат за општините, да речам, за разни патчиња, канализации, тие ќе имаат одреден ефект на подобрување на инфраструктурата во општините, меѓутоа на краток рок немаат ефект на зголемување на општествениот производ. Друго ќе беше да се инвестира во фабрички постројки за зголемување на производството. Тоа што имаше многу подиректен
ефект врз економијата и повратен ефект. Па добре, другиве 250 за компаниите ќе бидат по тој концепт, нели, за развој на компании, извозно ориентирани и така натаму. Премиерот денешна изјава вели дека супер стоиме економски, стабилни сме. Во моментов Па добро е, мислам, се контролира, не е да избегнала инфлацијата, да не можеш да ја контролираш. А заплатите од 500 евра, минимална плата, што велите? Еве ново барање на синдикатот. Мора да се врзи со продуктивноста на трудот. Ако одиме со поголеми плати од колку што е стапката на продуктивност на трудот, тоа води кон задолжување. И внатрешно, и надворешно. Така, тоа пробуваме да им го објасниме на граѓаните економски, ама тие знаете што велат? Пратеник земал 4.500 денари за патни трошоци за еден ден, а нас во влада ќе ни ја прекројуваат синдикалната кошница и ќе ни мерат дали треба да изедеме 100 грама цреши и колку литри млеко ни се доволни во едно семејство, па дури ќе го преименуваме ние 4 члено, туку статистиката вели 3 члено. Тоа се апсурди, со кои не се апсурди. Тоа се, како да кажам, неубави работи со кои се соочуваме, повторно некој внатрешно наше лицемерие, ќе видиме каква ќе биде разврската. За граѓаните очекуваат, нели, подобар стандард, владата ги има механизмите и треба да направи нешто. И да повторнам, владата има мнозинство во парламентот да направи робустни економски промени, кои што ќе ја приближат македонската економија до европската и онака како што имаме успеси да ги исполнуваме барем до пред некоја година мастришките критериуми, да ги исполниме и копенхашките критериуми, за да побрзо почниме преговори и побрзо се зачлениме. Тоа е to be or not to be за Македонија. Ја сватив поентата, го повторив тоа неколку пати, јас ќе ви речем колку се повеќе правиме анализи и дебати, се помалку го користиме зборот евроинтеграција изминатиот период, уставни измени или како да се доближиме. Владата го има мнозинството, велите, повторно ќе додадам, само можеби фали таа политичка храброст и подготвеност да се плати политичка цена за некои посериозни или реформски зафати, бидејќи тие бараат време и на крајот имаат политичка цена. Љубе Трпески, професоре, ви благодарам за овој разговор, повеќе од 30 на минути. Благодарам. Почитувани, овде ја одјавувам емисијата, од мене пријатно.